Здравствувани гледачи, добар ден и добродојдовте во уште едно ново издание на емисијата Ваш термин. Знаете дека секогаш тука сме за вас и со вас за да ве информираме за сето она што се случува во секојдневието со однесува на проблемите со вашето здравје. За жал веќе повеќе од една година сме во пандемија на коронавирусот и неизбежно е нели и во некој од овие изданија да поразговараме и на оваа тема. Одлучивме денес да биде така. Со оглед на тоа дека според надлежните, значи од Министерството за здравство, од министерот и од председателот на Комисијата за заразни болести, веќе се наоѓаме во критичната седма според нив недела од третиот бран, па би сакале малку повеќе информации да доставиме до вас се што е поврзано со коронавирусот. За таа цел веќе со мене во студиото е доктор Злата Мехмедович, кој што е доктор кој што директно е вклучен во работата во ковид центрите на интерните клиники или на клиничкиот центар Мајка Тереза од Скопје, значи на во државните клиники. Ќе поразговараме за многу работи, каква е состојбата таму, значи има ли разлика во однос на симптомите од новиот британски сој, каква е заразноста, каква е клиничката слика, пост-ковид симптомите, за вакцините и за многу други ништа. Секако се надевам дека ќе останете до крај со нас. Контакт на отворена емисија сме, ако има некој нешто да праша, слободно може да не се приклучи во разговорот. Доктор Злате, добри дојде после долго време во студио. Некако ја почнав сезоната со вас и некако секогаш кога сакам да говорам на оваа тема, ми е полесно да говорам со вас, бидејќи сме говореле многу пати и сме ги анализирале работите. Како е во моментов состојбата на клиниките? Пред се, добро ве најдов и благодарам уште еднаш за можноста да можеме на вашите гледачи да им објасниме некои дилеми во однос на тоа како се развива пандемијата и што можеме да очекуваме во иднина. Состојбата во ковид центрите на вистина е загрижувачка за тоа што капацитетите се преполнети. И на вистина се бара место повеќе, се следи состојбата на секој пациент за да може да се создадат и скрираат што е можно повише слободни места да се згрижат пациенти. Мислам дека овој трет бран е најсилниот удар кој што пандемијата ни го задава. И можеби вториот проблем е што многумина од нас не ни очекува дека ќе се случи овој трет бран, меѓутоа фактот дека еве го тука и помеѓу нас и имаме проблеми со тоа како да пред се ги ангажираме сите капацитети во однос на справувањето со бранот е нешто што навистина не загрижува во последниот период. Прашање е до каде ќе се движи ескалирањето на овие настани и дали ќе имаме некакво олабавување во блиска иднина на бранот. Причината за да се случи тоа, пред се би требало да бидат одредени промени во начинот на кој што ја движиме пандемијата или ја контролираме пандемијата. Така, а тоа ние никако како да не ја контролираме долго време. Мислам дека, неколку пати сум го кажал тоа, дека голема е разликата од она што се случуваше во март 2020 година до март 2021 година. Јас во периодот март 2020 година не можев да постигнам да ги исчистам, сите оние мерки кои што излегуваа преку службените гласила, преку гласилата на влада, преку гласилата на Министерството за здравство, за тоа кои се мерки се носат превентивни со цел за да се спречи ширењето на пандемијата. Секако да имаме некаква тишина во однос на тоа како се се носат бројките, како секој ден да исчекуваме дека некоја нова мерка ќе се донесе со цел да нешто се направи во насока на тоа да се превенира ширењето на пандемијата, што е сосема спротивното на што го прават останатите земји од Европа. Европа е едно од на светско ниво подрачијата во кои што вакцинацијата на вистина не проработе, не профункционира. Има многу причини поради кои што тоа се случи, меѓутоа факт е дека бројките на вкупно вакцинирани се ниски на територија на Европа. И она што се трудат да го направат останатите земји е да компензираат за лошиот процент на вакцинирани, на вакцинирано население со добри превентивни мерки. Германија размислува за екстензија на локдаунот и во периодот на великденските празници, па дури и потоа. И дури се најавуваат и поригорозни мерки од страна на канцеларката Меркел во насока на тоа што одредени сојузни земји одбиваат да ги послушаат наредбите на канцеларката за тоа како треба да се движи пандемијата. Меѓутоа, генерално ставот е лидерски, проактивен и во насока на тоа да се затегнат
превентивните мерки. Значи, често пати се трудам да го избегнувам терминот ригорозни мерки, затоа што во принцип не се работи за ригорозни мерки, треба се работи за ефикасни мерки, кои што не се во правата смисла на зборот не делува толку психички. Врз населението кој ќе кажете ригорозни мерки и ограничување на движењето, тоа навистина делува тешко за било кој што ќе треба да го прецепира како такво. Меѓутоа, ако ќе кажете ефикасни мерки, тоа е малку поинако. И навистина има разлика помеѓу ефикасните мерки и ригорозните мерки. Ефикасните мерки се нешто што ги спроведува земји како Кина, Северна, Јужна Кореја и Малезија. Мерки кои што овозможија непречено движење на населението, меѓутоа и стрикна ригорозна контрола на сето она што е потенцијално инфективно или инфективно. Така да се создава една бафер зона, зона на адаптирање на ударот помеѓу оние што се инфицирани и оние што се потенцијално инфицирани со оние неинфицираните, и на тој начин се контролира ширењето на заразата. Тие бафери прстенести околу оние кои што се потенцијално инфицирани се создаваат со помош на мерки на следење на движењето и со помош на мерки на следење на здравствената состојба на секој индивидуалец. Живееме во време кога електронската технологија веќе замира и имаме на широко располагање така наречена мобилна технологија. Секој од нас носи еден уред, мобилен телефон, кој што може да ни служи како уред со чија што помош ќе можеме секако да ги внесеме сите параметри кои не се здравствени во него, да бидат следени параметрите, да може на некој начин да се организира начинот на нашето движење и слободата на нашето движење. И некористењето на таа технологија од страна на, за жал, и прилично развиените земји кои што се прилично далеко отидени, како на пример Естонија, Германија, Франција, сакате било кој од западниот свет да го ставите тука, во насока на тоа да се контролира пандемијата ефикасно, е навистина изненадувачки и навистина не знам кои се причините поради кои што тоа се случува. Кога станува збор за воведување на мерки, секогаш еве ќе нагласам министерот Филипчев вели изема пример од соседните земји, од другите европски земји, од Франција, Србија, еве вели се затворија, се вакцинираат и повторно се високи бројките, некако како да на тоа, како да кажам, оправдување си наоѓа, дека и да сме воведеле порестриктивни мерки, и да сме воведеле затворање за преку викенд, повторно ќе било исто. Сметате ли дека е тоа оправдано? Бидејќи ние сепак сме помал број на жители. Не можеме да се споредуваме со поголемите земји како Србија, како Франција и така натаму. Кога станува збор за помал број на население, предпоставам дека поголема е веројатноста да се стави нештото под контрол. Пак се вратам на одговорот кој што го давав на почетокот на претходното прашање. Јас споредив нашата земја со нашата земја во два различни периоди. А тоа е периодот март 2020 и март 2021. Кога имавте носење на мерки ден за ден, по 10 мерки во текот на денот, знаете колка ви беа бројките. Тогаш беше донесена кризна состојба на територија на цела држава, кога имавме 15 заразени. Денеска таа бројка е 100 пати поголема. Так. И денеска немаме носење на мерки на таков динамичен начин како што ги носевме тогаш. Значи нема потреба да ги споредуваме. И уште едно оправдување заради тоа што вирусот бил широко распространет, па немало да има ефект. Тоа е апсолутно точно, дека вирусот е широко распространет, меѓутоа тоа не го менува начинот на кој што треба да пристапите на пандемијата. Треба да носите по-динамично мерки. Значи, една од основните работи на контролирање на пандемија е динамично носење на одлуки. Дури во случај да сгрешите, имате време да го коригирате тоа. Меѓутоа, доколку го ставите статус кво... Сега веќе нема време за коригирање? Секогаш има време за коригирање. Не сме ние... Значи, ајде, мудри имаат состанок, па се надевам дека нешто ке. Значи, навистина, не би имале време за коригирање кога би била катаклизма и кога навистина би завршила, кога вирусот би не победил како човештво. Тогаш не би имало. Меѓутоа, се додека имаме можност да се бориме против овој вирус, дадено ни на располагање интелект, не сме ние, како суштества сме успеале да обстанеме на оваа планета, рече се колку 2-4 милиарди години, и како такви сме успеале да ги победиме сите вируси со кои што сме се соочиле. Земете го примерот со вирусот на вариола вера. 1967 година Светската здравствена организација донесе декларација, односно резолуција, со која што се утврдува планот за ерадицирање на вариола вера. И после 23 години, 1980 година, вариола вера е ерадицирана. Значи, ако сме можеле во време
Так. 67-ма, кога технологијата била далеко понеразвиена од ова што го имаме денес, да успееме да редуцираме една болест, прашањето е зошто денеска. Веројатно системот тоа бил поинаков, најверојатно. Системот... Во времето на еве на владењето на Тито, можев да забележам дека за една недела била вакцинирана цела Југославија. Тоа е политичка воља, одлучност и реализација на истата. И доколку сакаме, повторно ќе кажам, да исконтролираме нешто, тогаш мораме да имаме политичка воља која што ќе биде во насока на тоа да води динамична, проактивна политика во однос на се она што се случува. Каква е клиничката слика на новиот сој, доктор Мехмедович? Има ли разлика, има ли потешки наоди на белите дробови кога, еве, бидејќи бие таму како пулмолог, нели сте ангажиран? Има ли некоја разлика во однос на сето тоа? Што е разликата? Значи, она што можам јас од моето лично искуство да го забележам кај новиот вирус е дека значително се повисоки маркерите на инфламација, односно во она биохимиска анализа која што ја добиваме кај пациентите, многу се повисоки оние елементи како што се CRP-то, LDH-то, CK-то, ензимите кои што укажуваат на тоа дека постои некаков тип на инфламација во организмот, во однос на она што го среќававме во периодот ноември или декември 2020 година. Меѓутоа, тоа е моје субјективно гледање на тоа како се како ги перцепирам. Така. Ја бројките се уште немаме направено некоја анализа по однос на тоа дали е така. Меѓутоа, во однос на она што го велат оние кои што се занимаваат со статистика во однос на истражувањето на тоа каква е агресивноста на новиот британски британска варијанта на вирусот, факт е дека се работи за вирус кој што е многу поагресивен, кој што развива многу потешка клиничка слика, кај кој што стапката на смртност е повисока, кај кој што младите се позасегнати и кај кој што трансмисијата е значително поголема. Значи се зборува за трансмисија поголема негде кај до 70% и остана таа бројка. Иницијалната беше 70%, после се намали на 50% до 70% и сега повторно се наведува бројката од 70% како зголемена стапка на трансмисија кај овој нов вирус. Овие бројки кои што денеска се резултат на ширењето на таа предоминантна варијанта на британскиот вирус, вклучувајќи ја и нашата земја, како земја во која што е предоминантна, се токму резултат на тие негови променети особини во однос на оној доминантен вухански тип или варијанта на вирусот кој што го имавме во периодот на ноември или декември минатата година. Деновите на инкубација се исти или исто? Да, тоа останува. Тоа останува исто. Деновите на инкубација, деновите на создавање на имунитет, деновите на рехабилитација кои што би преостануваат после тоа. Во однос на она што можеме иницијално да го видиме, тука нема големи промени, меѓутоа има промени во клиничката слика кои што се забележуваат и реков она што најмногу барем мене ме загрижува е што се поголем бројот на помлади кои што добиваат средно тешка, тешка па дури и критична форма на болеста. Што кои се најчестите компликации? Дали повторно е тоа најчесто што ги напаѓа дишните патишта, белите дробови или пак предизвикува и некои други компликации во другите органи? Систем, значи ковид е системско заболување. Тоа не е заболување само на дишните патишта. Исто како и претходно. Најчеста влезна врата за ковид, односно за коронавирусот, се дишните патишта. И затоа перцепцијата е дека претежно ги напаѓа дишните патишта. Меѓутоа, иако во најголем процент белите дробови се засегнати, и тоа следејќи го низ радиолошки диагностички методи како што е компјутерската томографија, го гледаме. Не можеме да кажеме дека заостануваат останатите компликации кои што пред се поврзани со васкуларните оштетувања кои што ги прави COVID-19, а се поврзани и со срцето, и со мозокот, и со бубрезите, и со панкреасот, и со ендокринолошкиот систем. Практично не постои систем во организмот кој што не е засегнат од болеста. Се уште гледаме пациенти кои што имаат висока концентрација на шекер, пациенти кои што имаат високи деградациони продукти кога се засегнати бубрезите, пациенти кои што имаат создавање на тромби во организмот, дали тоа ќе бидат тромби во белите дробови, тромби во мозокот, тромби во срцето, потоа се создаваат нели оние последователни состојби како што се мозочен инфаркт или срцев инфаркт или пулмонална емболија. И тоа се е она што дополнително ја комплицира клиничката слика на ковид, кога не се борите само против недостатокот на кислород во организмот, она позната сатурација и она што најчесто сега граѓаните го сметаат како
страшно кога ќе заболат од ковид да внимаваат на својата сатурација, да ја мерат и да внимаваат да не падне под одреден процент 93. Кој е тој процент ако падне под колку? Постојат да неколку протоколи во светот кои што велат дека кога ќе биде концентрацијата, сатурацијата на кислород со крвта помало од 93%, треба, согласно целиот аспект, целата клиничка слика на пациентот, да се размислува за негова хоспитализација и поблиско мониторирање. Значи, таа е таа гранична бројка која што е индикатор за сериозно мониторирање на пациентот да не настанат понатамошни компликации. Како да ги во болница, со каква состојба? Дали сатурацијата им е многу ниска, може би па и заради тоа е зголемена смртност? Дали доцна да ги да бараат помош? Што е проблемот? Има пациенти кои што се јавуваат во болничките тријажни центри и релативно кога имаат добро сочувана сатурација, некогаш имаат и 97-98, најчесто кај таквите, и кога ќе дојдат во тријажен центар, препораката е нели и понатаму да се следи, ќе се препише терапија за дома и потоа остануваме во комуникација со пациентите со цел да можеме да ги следиме во понатамошниот тек на болест. Меѓутоа, оние кои што ќе дојдат со падна сатурација кој што е помал од 93, се навистина малку повеќе комплицирани и кај нив не знаете веќе каков тек ќе има болеста. Сме имале пациенти кои што имале задоволителна сатурација помеѓу 93-95%, меѓутоа потоа како што поминувале деновите, навистина да се влошат тие маркери на инфламација кои што ги зборевме во биохемиските анализи што ги работиме, и тогаш веќе гледате како тие маркери се рефлектираат на општата клиничка слика на пациентот, гледате како влошува во сатурацијата, гледате како влошува во дишењето, гледате како влошува во деградационните продукти, во покачувањето на гликемијата, понекогаш имаат и срцеви испади, мозочни удари, така да. Тоа е веќе пат на развивање на болеста кој што навистина се трудиме да го контролираме, затоа што користиме симптоматска терапија. Оно што ние го користиме се базира на неколку основни лекови по протокол. Пред се тука се кортикостероидите, затоа што за оваа болест е веќе докажано дека кортикостероидно зависна болест, и каде што кортикостероидите навистина имаат свое благотворно дејство, и затоа ги користиме во овој процес. Вториот основен елемент кој што го користиме се нискомолекуларните хепарини, оние кои што спречуваат да се наруши хемостазата во организмот и да дојде до згрчување на крвта. И третиот основен елемент во лекувањето, нормално по индикација, се антибиотиците, кои што се даваат само тогаш кога има јасна индикација дека доаѓа до бактериска инфекција и влошување на примарната вирусна инфекција со секундарна инфекција на бактерија. Доктор Мехмедович, со оглед на тоа дека сте пулмолога, многу од граѓаните имаат проблем или со хронична белодробна обструктивна болест, со астма и така натаму, кај кои што предпоставувам и онака, нели, сатурацијата, протокот на кислород во белите дробови е намалена, така? Дали е за нив овој вирус, може би, како да кажам, попроблематичен и може навистина да предизвика поголеми компликации, колку треба тие како да обрнат внимание, како да се однесуваат? Да, посебно кај оние пациенти кои што имаат одредени хронични белодробни заболувања, оваа болест е проблематична. Кај нив е и онака постои декомпензација на размена на гасовите. И во случај кога имате и уште еден фактор плюс кој што оди во насока на тоа да ја влоши размената на гасовите на ниво на алвеоли и капилари, тогаш имате уште еден фактор кој што ќе го намали оној процент на сатурација негде ка поблиску до она несакано ниво 93%. Останува се уште препораката која што важеше и во текот на изминатите 12 месеци дека хроничните болни, не само хроничните болни кои што имаат хронични респираторни заболувања или болести на белите дробови, туку сите хронични болни да внимаваат, да внимаваат особено и да бидат посебно внимателни кога се во прашање примената на превентивните мерки, затоа што кај нив било каква инфекција со коронавирусот може навистина да биде причина на влошување и онака тешката хронична состојба на организмот и развивање на сериозна болест и сериозни компликации за кои што навистина треба сериозна терапија, затоа што тогаш ќе треба да таргетираме повеќе системи кои што ќе треба да бидат лекувани. Кажав и на почетокот, според председателот на Комисијата за заразни болести, кој изминатата недела беше гостин на нашите телевизии, а исто и денеска го следев пресот на, мислам,
средбата со новинарите, меѓу другото, во однос на сето што се случува, ист е заклучокот дека влеговме во седмата недела, најкритична според нив, која што, од која што, така речено, според она се што се случувало до сега, 8 недели траал еден бран. Направија компарација со Кавадарци, каде што веќе се смирува состојбата и кажа, тука може да дојде до заклучок дека навистина еден бран трае 8 недели. Што мислите вие за оваа констатација? Не знам дали дека би требало според ова негде од следната недела веќе да почне да се смирува. Значи бројот на ново заразени. Imperial College of London имаше направено многу интересна алатка за начинот на кој што се менаџира овие бранови кои што се манифестираат во текот на пандемијата, овој трети бран за кој што еве сега како што и каже доктор Карачевски, се наоѓаме во седмата. Во седмата недела. Да. Недела, значи тоа значи уште една недела и дека овој бран ќе го достигне својот пик. Меѓутоа, во основа и во таа алатка која што имат направено од Imperial College of London, која што се однесува пред се на земјите што се со средно низок прираст, се наведува дека мора да направите нешто денес. Так. За да очекувате дека ќе имате промени во наредниот период од 14 дена, односно дека так. По 14 дена ќе имате некаков ефект. Доколку останеме на ова ниво сега, ние не можеме да очекуваме дека за 8 недели ќе создадеме колективен имунитет и поради тоа ќе падне овој бран и ќе го поминеме пикот на бранот. Веројатно е дека нешто мора да се преземе. Апсолутно. Так. Значи, повторно да се вратиме, еве, пошто сакаме да ги споредуваме каква е нашата пракса. Унапредходниот бран ги затворивме, ја намаливме работата на угостителските објекти, така беше. Донесовме некои мерки, тогаш говоревме со вас, нели, во таа емисија која ми гостувавте. Кажавме само да не дојде кај нас британскиот сој, меѓутоа не. Се случи да дојде. Тогаш имаше некој ефект, ми се чини, од како беше од Свети Никола до Свети Јован, така некако до Водици беа тие рестриктивни мерки кои траја околу празниците. Да, меѓутоа, тогаш состојбата беше поинаква. Значи, тогаш имавме вуханската варијанта на вирус. Таа беше старата варијанта, уште детектирана негде како месец јуни, јули, D614G варијантата, која што беше тогаш доминантна. Сега имаме далеко по-агресивна варијанта на вирусот, која што е 7 пати полесно пренослива. Так, што би значило, да се извинам што ја прекинувам, ако во една просторија имаме 10, да речеме, луѓе, така, седат незаштитени, ако еден го носи вирусот, дали сите ќе ги зарази? Тоа би значило тоа или колку тој еден заразен би заразил? Имате ли некои такви информации? Значи 70% е веројатноста поголема да ги зарази сите, во однос на тоа колку беше со претходниот. Значи споредбата би требало да направиме на тоа ниво, Значи се споредува одредена ситуација со друга ситуација. Доколку во минатиот бран имавме можност да видиме дека во одредено семејство имате еден заразен член, меѓутоа останатите останале негативни на PCR тестот. Сега се сите позитивни. Тоа значи дека таа трансмисија на болеста во затворен простор и поголема од 70%. А доколку носат сите заштитни маски, дали тоа би значило дека, да кажеме, 90% може да ве заштити од приносот? Ако живеете во едно исто семејство, во една иста земја, во една иста затворен просторија, каде што се сте заштитени, например, и во работна просторија, каде што се во колективите, во другите институции. Да земе фабрика тогаш, дека доколку е тоа наједноставната. Да. Значи во таа фабрика треба редовно да се извршува дезинфекција на просторот, затоа што контаминирањето на предметите кои што се наоѓаат во таа просторија каде што се работи, так. Може да биде дополнителна причина за пренесување на вирусот. Значи маската не е единственото средство со кое што можеме да ја контролираме. Значи, дезинфекција на рацете. Да, доколку се почитуваат тие препораки, значително можеме да намалиме трансмисијата на вирусот, тоа е докажано. Значи, кога би биле дисциплинирани како што треба да бидеме дисциплинирани, би им требало да очекуваме дека ќе има смирување, меѓутоа за жал дисциплината не ни е баш на високо ниво. Кога не би биле дисциплинирани, тогаш би требало да ги засилиме мерките за да можеме да да го постигнеме ефектот кој што не го постигнуваме очекувајќи го од дисциплинираноста на граѓаните. Ако вие очекувате да бидат сите дисциплинирани, не ви се дисциплинирани 70%, може би треба да го промените начинот на кој што ги применувате превентивните мерки, за да
го компензирате тоа недисциплинирано однесување на граѓаните. Повторно ќе кажам, граѓаните не се апсолутно свесни за тоа што овој вирус значи. Многумина од нив не знаат ни како се пренесува, ни кој е неговиот ефект врз организмот. Меѓутоа, постојат институции кои што тоа многу добро го знаат. Така. И креирањето на политики треба да потекнува од нив. И креирањето на политики не е само врз основа на вирусот. Креирањето на политики и врз основа на однесувањето на граѓаните. Доколку вие видите, како што кажавте, дека има недисциплинирано однесување, вие морате да ги промените мерките, затоа што во спротивно, знаете дека на тој начин ќе се подобри трансмисијата на вирусот со непочитувањето на мерките. И треба да се размислува на тој начин. Значи, не е само да гледаме во насока на тоа дека овој вирус е поконтагиозен, дека полесно се пренесува, туку и како граѓаните го перцепираат. Тоа е личната, тоа е личната компонента која што никогаш не треба да се исклучи. А науката ќе си го направи своето. Политиката мора да ги адаптира и двата сегменти, и науката и индивидуалното однесување во насока на тоа како ќе ги дизајнира мерките. Така. Сега би сакала малку да проговориме околу она што сега е веќе актуелна. Вчера стигна конечно вакцините кои што треба послужат за вакцинирање на највозрасната популација. Веќе здравствените работници, предпоставам, поголемиот број веќе сте и ревакцинирани, останува што оние 3000 со Спутник веќе што пристигна исто вчера да се ревакцинираат. Вие сте ревакцинирани, веќе трета недела чинам од втората. Следам све, па мислам дека сум точна, така веќе трета недела од кога сте ревакцинирани со Pfizer. Се некако се врти не само кај нас, меѓутоа нели и во глобално ниво околу вакцините, дека ако се извакцинира населението, дека вирусот ќе се стави под контрола. Многу луѓе и мене ме прашуваат кога и веќе видат дека некој ќе ми гостува во однос на оваа проблематика, велат дали ако некој се вакцинира со две дози, ако биде инфициран со вирусот, може да го пренесе на друг. Имате ли некои такви сознанија, бидејќи ако е тоа така, ако веќе нели сите се вакцинираме и можеме повторно да го пренесуваме вирусот, пак некако ќе се шири вирусот, а поентата е нели да престане да се шири. Да, апсолутно. Какви се сознанијата околу оваа работа, околу вакцините? Нема прецизно мислење во однос на тоа дали вакцинираните ќе го пренесуваат. Што читав и дека може и дека не може, па токму сега так, не ми е јасно. Токму така. И сега се работи на една сериозна студија која што ги имовира сите студенти во коледжите во Америка, каде што освен тоа што оние компании кои што ги вакцинираат се обврзани да им земаат брисеви два пати во текот на оние 14 дена додека се создадат имуноглобулините Г кои што се носители на имунитетот, сега ке тие студенти, согласно таа студија, се земаат брисеви практично секој ден. Така. Со цел да се види дали некој од тие студенти кој што е вакциниран ќе биде позитивизиран. Зошто се одбрани студентите? Затоа што студентите како млада популација имаат најмногу движење помеѓу останатите групи, возрастни групи во Америка, и е земено стварно како убав репрезентативен пример кој што ќе даде согледување на тоа дали откако сте вакцинирани можете да повторно добиете ковид и на кој начин тој ковид ќе биде исконтролиран од вакцината која што сте ја примиле. Во однос на тоа дека ефикасноста на вакцината е висока и дека, барем и во студиите беше тоа докажано, дека сите оние кои што ја примиле вакцината дефинитивно се заштитени од тешка болест и од критична форма на болеста, како и од смртен исход на болеста. И очекувано е дека сите од тие студенти кои што се имовирани во студијата нема да развијат вакви тешки форми на болеста. Меѓутоа, за очекување е да се види дали ќе развијат асимптоматски ковид, односно ковид кој што ќе го носат без да знаат, без да имат никакви симптоми, или ќе развијат некоја слаба форма на болеста, нешто што треба да го очекуваме во наредните недели како да имаме првични резултати од таа студија за да видиме дали трансмисијата на вирусот е возможна и кај вакцинираните. Меѓутоа, многу важна поента на ова е дека вакцинирањето и не е дизајнирано да го спречи ширењето на болеста. Туку е дизајнирано да ги спречи тешките форми на болеста и смртноста од COVID-19. Тоа би значило кога би се вакцинирале оние за кои што предпоставуваат сега не кажам нешто нетечно, ми се чини дека или доктор Даниловски или доктор Пановски предпоставува дека ако 150 до 200 илјади граѓани кај нас се вакцинираат и со оние што се прележаните, дека ние горе-доле ќе стекнеме колективен имунитет
Не постои земја. Тогаш повторно ќе треба се уште да носиме маски и сите мерки да ги почитуваме. Нема така брзо. Сакам да кажам да ги фрлиме маските и сите препораки да не ги почитуваме. Не постои земја во светот која што го постигна нивото на колективен имунитет. Андрес Тегнел, оној што е познатиот шведски епидемиолог, што го промовираше моделот на колективен имунитет во Шведска, практично денеска свесно и признава дека тој колективен имунитет не е возможно да се постигне на начин на кој што тоа шведјаните го избраа со слободно ширење на болеста, прележување на болеста и создавање на колективен имунитет по природен пат. Погледнете го примерот на Манаус во Бразил, кога во април минатата година имавме најголеми бројки на заразени и починати во цел Бразил. И сега со појавата на новата варијанта P1 на бразилскиот, бразилската варијанта на вирусот, тоа повторно се случува во Манаус. Така да колективниот имунитет кој што тогаш се сметаше дека изнесува нека 70-80% во Манаус, во овој период апсолутно ништо не значи, затоа што во Манаус практично сите оние кои што го има прележено ковид во март и април 2020 година, сега повторно го прележува. Така да колективниот имунитет не е нешто што може така лесно да се случи. Апсолутно, дури се разговара дека вакцините кои што се за ковид ќе бидат нешто налик на вакцините за грип. Како за сезонски грип. Модерна веќе најавува дека за периодот од октомври, ноември оваа година ќе издаде поливалентна вакцина во која што ќе бидат содржани генетски материјал кој што ќе провоцира создавање на антитела и за сезонскиот грип, меѓутоа и за SARS-CoV-2. Така да во насока на тоа значи дека ќе имаме неколку апдейти на вакцините, затоа што варијантите на вирусот веќе изноѓаат начин како да ги измамат антителата кои што сме ги создали со прележување на болеста во текот на изминатиот период, пред се, мислам, на периодот кога предоминантна беше вуканската варијанта на вирус. Оно што сакам да го потенцираме, викендов, како што можевме да се информираме, нели, од информативните изданија на нашите телевизии, повеќе од 20.000 граѓани отидоа да се вакцинират во Србија? Немам точна бројка, меѓутоа знам дека бројката беше голема. Голема, да. Дали тоа треба да не загрижува со оглед на тоа што имаше таму многу големи гужви? Не знам дали следевте, можев да забележам и од фотографии и од снимките дека на вистина преголеми гужви се создава, каде што може би се места, каде што може би потенцијално и да се зарази некој од ковид. Тоа ми е едното прашање. И второто прашање, колку треба сите овие луѓе што се вакцинира и што ќе се вакцинираат сега следно, бидејќи ми се чини дека проблемот во Србија беше поради токму поради тоа што кога се вакцинираа луѓето со првата доза некако како да се опуштија и за она кое што говорам како да престанаа да ги почитуваат мерките, мислеа дека готово веќе се е завршено, дека се заштитени од заразата. Што би кажале вие во однос на овие две мои констатации? По однос на тоа дека на вистина имало сериозна концентрација на луѓе на одреден простор, е загрижувачки, затоа што навистина пренесувањето на болеста, па дури и на отворен простор, кога имате премногу близок контакт со некој кој што стои до вас, е ризик за пренесување на болеста. Така да, не знам на кој начин тоа беше изорганизирано од србските власти, кои што, ете, мора да се... Од една страна, навистина, добар гест. Навистина, убав гест од страна на србските власти, кои што ни овозможува. Но да се надеваме дека се ќе помине добро во однос на тоа. Токму, меѓутоа, ова е навистина загрижувачки податок, искрено го немам проверено и доколку е навистина така. Повторно, оставете ми простор да проверам, за да видам колку било тоа сериозно. Сериозно. Значи, ако се работи за лична перцепција, може би е нешто друго. Меѓутоа, во однос на тоа, дали навистина се почитувале некои протоколи при вакцинирањето, еве, например, земено од примерот кај нас како се одвиваше вакцинацијата, значи, ја практично не сретнав ниту еден колега додека се вакцинирав. Додека не излезе едниот, другиот не влегу. Значи, беше навистина организирано на начин да имате минимален број на контакти за процесот на вакцинирање. Тоа беше нешто што е навистина за поздравување. Како било тоа организирано во Србија, не знам, затоа што е навистина голема бројката, ако се некака 20.000 жители на нашата држава кои што се вакцинирани таму, тоа е навистина голема бројка и не знам како било изменаджирано. Во однос на второто прашање, не би можел да дадам конкретен одговор за тоа како би биле
какви би биле ефектите од вакцинацијата кога би имале еден пред се да се вратиме назад, сметам на оваа вакцинација поради тоа што има период кој што ќе треба да го оставите да помине за... Токму тоа го говорам, дека треба да внимаваат исто како да не се вакцинирани. Тој период кој што ќе треба да го оставите так, за да се создадат антителата е навистина многу, так, многу важен. И дека во тој период инфекцијата со коронавирусот може да предизвика болест, тоа е факт. Меѓутоа, во одредени случаи создавањето на антитела што е провоцирано од протеинските молекули или од МРНА молекулите кои што се во вашето тело, создава дополнителен имунитет. Тоа не го оптеретува организмот, меѓутоа го оптеретува имуниот систем. Значи, оние реакции кои што се вуваат во организмот, како што се покачува температура, болка во мускули, главоболка, треска, се резултат на активација на имуниот систем. Да, и тие така наречени несакани дејства не значи дека се нешто лошо што ни се случува со организмот, туку напротив, тоа се јасна индикација дека нашиот имун систем дошол во иницијален контакт со тие вирусни честички и дека почнува да создава имунитет кон нив. Така да во периодот кој што следи после вакцинацијата навистина е битно. Треба повторно се многу да се внимава. Да се внимава за тоа што трансмисијата на на болеста може да биде исто така непречена, се додека не создадете соодветен титар на антитела кои што ќе го неутрализираат. Так. Во некоја форма вируса, дали во неговата асимптоматска форма ќе го добиете или ќе го добиете во некоја средна, како некоја средна клиничка форма, меѓутоа дефинитивно ќе ги анулираат оние тешки форми на болеста. Доктор Мехмедович, вие се вакцинирате со Pfizer, како што кажа, веќе примивте втората доза. Според некои студии во Израел, кажа дека ефикасна е дури и само една доза на Pfizer за да создаде антитела. Дали сега сте порастеретени, сакам да кажам во смисла дека сте заштитени? Како се чувствувате? Дали воопшто имавте некои симптоми кога ги примавте вакцините? Во моментот кога приме вакцината, имав болка во раката на местото на апликација, која што траеше неполни 24 часа и тоа се случи во процесот на ревакцинирање. Значи, по тој процес повторно имав болка која што не беше подолго трајна од 24 само часа. Само болка на местото, така. Во однос на, на тоа какви се вакцините и колку се ефикасни, во однос на она што е најважното што го збориме, да спречат тешки форми на болеста или критична форма на болест или смртност, нивната ефикасност е 100%. Да, сте испитале дали имате антитела? Се уште не, затоа што поради ангажманите кои што ги имам во COVID центарот, немам практично време кога да отидам да го направам. Тоа се надевам дека во некој од периодите на ротација кога имаме слободно време тоа ќе го направам. Меѓутоа јас сум прилично убеден во механизмот на вакцините, низ можноста на се она што можев да го прочитам. Така да точно го знам механизмот, знам на кој начин функционира, знам на кој начин се создаваат антителата и практично мене не треба дополнителна потврда да знам дека имам создадено имунитет. Во секој случај ќе го направам, тоа чисто од ете академски причини за. Се две прашања сакам да ви поставам, немаме што многу време. Имаше едно истражување од Институтот за имунологија во однос на нели на тоа колку се заразени на 6 локации во Скопје, случајни минувачи тестира дали имаат антитела. Значи, според истражувањето на 1000 испитаници, секој трет имал антитела на COVID-19, со тоа што некој од оние кои што ги испитале, дури не ни знаел дека има пролежано COVID. Практично асимптоматски го поминал, а имал антитела. Што би значило тоа? Имате ли сознание за оваа информација и што мислите за оваа информација? Ако е такво едно рандомизирано испитување, каде што немате точно дефинирана специфична група, односно немате репрезентативен примерок, во најмала рака тоа би значило преведено дека една третина од населението веќе има создадено антитело, па тоа би требало се генерализира. Значи, не би требало да биде само во Скопје, туку би било на ниво на популација. На ниво на Македонија, да, и кажа. Затоа што тој примерок би требало, практично они не знаат дали го застанале некој кој што од Скопје, од Битола, од Прилеп, од Кавадарци или од не знам каде. Може би и воделе таква статистичка категорија, меѓутоа не е важно. Секој трети, значи, би требало да има антитела. За да стигнеме до фаза на колективен имунитет,
би требало да имаме, да има практично 7 од 10 кои што би имале антител. Што значи дека недостасуваат најмалку уште толку од тие кои што ги испитувале. Би требало секој два од трите што ги испитувале испитаници да имаат создадено антитела, за да бидеме на граница на колективно имунитет. AstraZeneca стигна. Во Србија сите што ја примија од кај нас, ја примија AstraZeneca. Имаше многу спекулации, накусо само. Сметате ли дека е, според она се, вие што знам, дека многу читате и многу се информирате околу се тоа, дали сметате дека луѓето треба да бидат сигурни дека вакцината навистина е безбедна, бидејќи, како што напоменав и пред малку, во многу земји беше стопирано вакцинирањето, па продолжено, одобрено од ЕМА и така натаму? Дека вакцината е безбедна, може да се заклучи од повеќе елементи. Едниот елемент е истражувањето направено на 27.000 испитаници кои што го спроведе AstraZeneca, исто толку 27.000 испитаници испитувањето кое што е доставено до ова испитувањето претходно за кое што разговараме за Европската агенција за лекови. Така. Второто испитување од 27.000 испитаници доставено до Federal Drug Agency, односно до Федералната агенција за лекови на Америка, каде што повторно се земени како репрезентативен пример огромна бројка на испитаници со цел да се докаже безбедноста и ефикасноста на вакцината. Следниот елемент кој што треба да го земеме во предвид се најмалку 40 до 50 милиони аплицирани дози на AstraZeneca. Така. За кои што нема докажано дека имаат несакани дејства, точно дека имаше 6 случаи на појава на згрчување на крвта или појава на тромбоза, така, за која што не беше дефинитивно докажано дека е како резултат на последица на аплицирањето на вакцината. Меѓутоа, земете ги во предвид само бројките, така, 40 милиони наспрема 6 случаи, и земете го во предвид било кој лек на земјината планета, кој што има исто контраиндикации, така, меѓутоа на значително помала бројка на аплицирање. Значи имате компликации кои што се вуваат на 100.000, на 10.000, негдека на 50.000 значи, во секој случај да бидат граѓаните така, да, мирни дека... Како никоја како и сите други медицинска вакцини форма за терапија до сега, овие вакцини се испитани во насока на нивната безбедност и ефикасност. Меѓутоа, кога граѓаните сакаат да се убедат за тоа дека треба да примат вакцината, прво се фокусираат на нивната безбедност. Некако ефикасно се стават во втор план, так, и практично тоа е она што најмногу ги загрижува. Меѓутоа, во однос на безбедноста на сите вакцини, замислете, значи, на светско ниво до сега, во просек на ова година, негде ка имало околу 150 до 200 кандидати за вакцини. Денеска имаме 7 регистрирани вакцини на ниво на свет, на глобално ниво, тоа значи дека оние останати кандидати за вакцини кои што не ги поминале фазите на ефикасност и безбедност, тоа се првата и втората фаза на клинички испитувања, дефинитивно се повлечени од употреба. Така да оние сериозни кандидати за вакцини кои што ја докажале својата безбедност и ефикасност во првата и во втората фаза на клиничко испитување, денеска како резултат на ефикасноста која што е потврдена на голем репрезентативен примерок во третата клиничка фаза на испитување, се наоѓаат на пазарот, се аплицираат и како никој медицински производ до сега, користен толку масовно, за толку кратко време, имаат покажано неверојатна безбедност во однос на тоа колку бројки се покажале како суспектни за несакани дејства во изминатиот период. Вклучувајќи ги овие 6 случаи кои што се однесуваат на појава на тромби, односно тромбоза, во случај кога е односно во прашање кога е AstraZeneca вакцината. И сега, доктор Мухамедович, како за крај, значи, во ова време, дури и кога ќе кивнеме и кога ќе ни протече малце носот, се плашиме што се случува со нас, а пролета е време на започнување на оние кои имаат проблем со алерги. Како да ги разделиме, односно да ги разграничиме симптомите? Дали е алергија или може би COVID настинка која што понатаму може да направи компликации? Сериозниот проблем на COVID е тоа што и основната разлика е што дава покачена телесна температура. Так. И точно е дека може COVID да дава слика на
на протекување на носот, на болка во грлото, на кивање, на кашлица, симптоми кои што се слични на алергиите, меѓутоа во основа сите оние кои што ги имаат овие симптоми не би требало да бидат загрижени со оглед на тоа што, како што рековте, живееме во времето кога се актуелни алергиските реакции. Она што треба да не загрижува е доколку имаме било какви останати некарактеристични симптоми, а ќе одат во насока на клиничка слика на ковид, тоа се покачена телесна температура, болки во мускулите, болка во мускулите, болка во зглобовите, губење на воздух, отежнато дишење. Тогаш веќе треба да сме загрижени. Тогаш веќе имаме сериозни индикатори дека се работи за нешто повеќе од алергија, затоа што овие симптоми кои што ги набројавме се не толку карактеристични, практично не карактеристични за алергиските реакции. Така, за крај само, ако не воведеме построги мерки од утре, ќе заседава Комисијата за заразни болести, ќе продолжи да се качува бројот или пак ако воведеме малку ќе се смири? Една порака од вас како некој кој што е во првата борбена линија веќе многу долго време со сите ваши колеги, до сите оние кои што не следат. Ја навистина очекувам да имаме, повторно ќе кажам, ефикасни превентивни мерки кои што ќе го овозможат и комфорот на движење на населението, меѓутоа ќе го ограничат и пренесувањето на вирусот. Има примери во светот, значи не мора да бидеме ние оние кои што ќе треба да бидат иновативни и да ги измислат примерите. Реков, има доста примери во светот чии што искуства може да се превземат во насока на тоа да создадеме ефикасни, а не ригорозни превентивни мерки. Во однос на тоа дали бројките ќе паѓаат или дали бројките ќе се покачуваат, повторно ќе зависи од тоа што ќе направиме. И мислам од тоа што ќе направиме во однос на носење на такви ефикасни мерки. Во наредниот период навистина би било неблагодарно да се даде било каква прогноза за тоа какво движење ќе има оваа пандемија. Тоа што им порачувате на нашите граѓани како да се однесуваат, веќе не знам колку пати сме говореле, дури се Баја слушна во една од утринските емисии, една од ведачките, че веќе постојано зборувате за корона, постојано веќе негативно. Меѓутоа мораме да говориме заради тоа што мислам дека народот навистина, како што кажавте вие, не е свесен навистина со што се соочуваме, дека мора навистина да бидеме дисциплинирани за да завршиме. Психолошкиот притисок е навистина голем. Така. И почитувањето на превентивните мерки практично е оставањето на топката на страната на граѓаните, они сами да бидат одговорни во насока на тоа како ќе ја контролираме пандемијата. Но повторно. Значи дисциплината навистина на високо ниво. Дисциплината, меѓутоа очигледно дека дисциплината не функционира и дека треба навистина да се создадат ефикасни мерки кои што ќе го пополнат празнината која што недостасува во насока на намалувањето на трансмисијата на вирусот, а не може да го постигнеме со подигање на дисциплината. Ајде да се надеваме дека ќе биде така, па да почне и ова лудило некако да стивнува, да можеме бар малку да се опуштиме. Благодарам многу, времето веќе не измина. Посакувам секогаш кога разговарам со вас, велам посакувам следен пат кога разговараме да разговараме навистина за некоја друга тема и навистина сега веќе посакувам да биде така и посакувам навистина ајде оптимистички некако да го завршиме ова дека навистина уште 7-8 недела па некако се ќе стивне. Ви благодарам многу и посакувам да се чувате и ви посакувам добро здраве. Ви благодарам исто и на вас и посакувам. Почитувани гледачи, тука ќе ве поздравам јас за денес. Ви благодарам за вниманието. Секако, имајте убав остаток од денот, имајте добро здравје, чувајте се, а ние повторно се гледаме за 7 дена во исто време.